Комотно студио од Битола со скромни приходи и двајца вработени, што туку регистрирана фирма со српски сопственик, добија тендер за униформи за специјалните полициски сили од 3,8 милиони евра. Is there a sense which British companies are going to apply for this kind of infrastructural projects, railway, health sector, hospitals? Certainly, we've introduced British companies to the government. I can't probably name them now, but as soon as we can, we'll come back to you and we'll be open and transparent. Нова форма на јавен превоз во Скопје, кар шеринг или изнајмување електрични автомобили. Ние не се доживуваме како конкуренција, но туку се доживуваме како дополна на јавниот сообраќај, односно јавниот сервис. Министерството за одбрана и армијата со акциски план ќе ја подобруваат застапеноста и статусот на жените во своите редови. Мене да ми понуди некој да бидам командант на бригада, викам да, можам и умеам да го направам тоа. Ме разбирате ли?